Силата и величината на царот на македонската држава се состоеше во тоа што тој беше прв меѓу еднаквите. Уште во примитивните времења во македонската држава постоеше собрание. Тоа собрание имаше право и обврска да избира цар кој се потврдуваше со акламација. Ниједен не беше сметан за законски цар, освен оној кого собранието на војската го избрало. Големото право што царот го имаше беше тоа што истрагите за велепредавство мораше да се извршуваат пред него. Во секој случај, царот беше представник и пример на правдата, а неговите поданици се докажуваа кон него со своите дела и со чесен и патриархален начин на живеење. Но аргеадите не беа првите господари на целата македонска нација. Првобитно племињата во Горна Македонија имаа свои принцови и царови. Беа потребни мачни борби, голема мудрост и вештина и голем ум за да се обединат во една македонска целина. Таа медијатизација беше извршена од Филип II, која обедини целата македонска држава. Тој, царот Филип, не сакаше посебни царски амблеми. Владетелот слободно се движеше во обичните класи на луѓето, меѓу селани и овчари, и секогаш им се обраќаше со браќа и сестри македонци, за да го подига нивниот морал и да ја зацврствува својата сила и моќ. Македонската монархија цврсто се подпираше врз народот. Иако понекогаш имаше судир меѓу царот и гордото македонско дворјанство, македонците во целост му беа лојални на својот цар владетел и покажуваа голем респект и голема почит кон него, зашто тој пак од своја страна не им нанесе во ниједен случај ниту со збор, ниту со дело, ни срам, ни понижување на својот народ и на својата држава, току напротив им носеше само гордост, величие и слава. Токму затоа македонците беа наполно здрав народ со силен војнички дух. Македонците во времето на Филип II беа израстени во една горда и самосвесна нација која со презир гледаше на елините. Овој факт е од големо значење за проучување на подоцнежната македонска историја. Македон, татко мој, ова ли е моето поколение? Јас, Филип II, цар на Македонија, денеска на 24-ти златец, 7507-то лето, во гробот во Кутлеш се превртувам и поради срамот со името на грдено на државата
ги проколнувам предавниците од родот мој со клетва голема и еднаква на срамот. Изроди едни, проклетство нека ве прати за целиот живот. Сите небесни молњи врз главите ваши празди нека се струполат. Дошто постои зло на веков и на светов, во вас да се вклешти, красти и улери струпести, душите продадени да ви ги вадат, крокодили острозаби, утробата да ви ја раскинат, орли крстатни на карпа вжештена, труповите да ви ги черечат, боговите севишни паднат на колена од гробот ги молам, се таклнатија небесна и земна, и на овој и на тој век таму врз вас да ја истурат, изроди едни што ја турнавте Македонија во пропаст да понира со пристанот ваш, името свето и знамето да ја го поганат, што се главивте туѓи вазали да бидете и ја оставивте државата на милост и немилост, без име, без знаме, без закон, без круна, без престол и без цар. Овдека нема доволно простор детално да се објасни на кој начин почнав, тргнувајќи од едно зрно, од одску, постепено да ја создавам својата македонска држава и да ја зголемувам во секој период. Немојте да мислите дека Македонија, таква голема, силна, горда и достоинствена, каква што беше во моето владење на мојот син Александар, падна од небото или никна од земјата. Престижот достигнат од нашиот славен претходник Архелај имаше краток век. По неговото убиство започна еден мачен период. Жестоките борби внатре и надвор на соперничките кандидати за престолот, како и ненадејните и подли напади на соседите, ја ослабија македонската држава и на крајот таа стана зависна од далшните соседни сили. Вистинското постоење на државата беше доведено до питачки стап, исто како сега. Сите се кренаа против Македонија, исто како сега. Ете, во тој најкритичен момент од македонската историја, во тој национален и државен хаос, јас кој тогаш имав само 24 лета станав цар и со огромна вештина и енергија, со брилијантни